Ако изминатите години посетеноста на Охрид за 1 мај и Великден беше репер за успехот на предстојната летна сезона, сега туристичкиот сектор е скептичен дека гужвата викендов автоматски ќе значи и целосно враќање на туристичката сезона во нормала. Ќе имаме туристи ова лето, значи ќе работиме со домашни гости и се надевам дека околните држави околу нас ќе не посетат, нема да биде како претходните години. Бидејќи со два месеци не може туристичкиот сектор да преживее, ние Охрид и Македонија функционираше преку 12 месеци. Знаете, ние ги имавме гостите од април до крај на октомври, холандјаните со чартер летови, полјаците, израелците, ги имавме традиционалните турци кои доаѓа. Сега во моментов тоа го немаме. Не сме ограничени сме со тоа што сме небезбедна држава за странските гости. Градоначалникот на Охрид смета дека туризмот ќе почне вистински да закрепнува дури следното лето, а за целосно поправање на штетите кои ги направи пандемијата ќе бидат потребни и неколку години. Може да ќе имаме нешто од Србија, меѓутоа таков обем на странски туристи, холанджани, полјаци како што имавме, нема да имаме оваа година. Прво треба да кажам што очекувам ко доктор, па после тоа ко градоначалник, нормализирање ситуацијата со пандемијата најрано крајот на годинава, почеток на 2022, негде кај една година од сега, а можда сезоната 2022 да биде така една понормална туристичка сезона, меѓутоа пак на некој 50% од 2019 година. Нема све наедно што одма да се врати како што беше претходно. Овој викенд Охрид беше исполнет до максимум, претежно со домашни гости, иако и покрај пандемијата не изостана и туристите од Србија и Црна Гора.